Почитувани присутни, почитувани медиуми, посебна чест и задоволство ми е денес да промовираме еден од многуте проекти во нашата општина, посебно во установата Киро Крстески Платник, каде што промовираме заштеда на енергијата со реализирање на проект кој што беше подпомогнат од локалната самоуправа, се разбира, и установата, каде што се работи за поставување на 100 фотоволтаични панели и 30 термоколекторски панели, кои што се збогатени со уште една термопумпа. За штедат на енергија, заштитата на животната средина, користењето на обновливи извори на средства е приоритет на локалната самоуправа. И токму заради тоа се погриживме приоритет да им дадеме на ваквите установи, поточно ова установа која што е втор по големина потрошувач на енергија во нашиот град, после пречистителната станица, и каде што работи 365 дена, 24 часа во денот, значи еден огромен потрошувач, за се разбира, користејќи ги овие привилегии, ние помагаме корисниците на правото, односно користењето на правото за сместување на лицата во ова установа, да бидат 100% покриени за нивните потреби. Овај проект подпомогнат, се разбира, и реализиран преку Бирото за регионален развој е во висина од повеќе од 6 милиони и 700.000 денари и навистина е од огромна привилегија и за потребите на нашите потрошувачи. Се погриживме и надзорот да биде од нашето јавно предпријатие за планирање, за урбанистичко планирање, кое што квалитетно ја изврши задачата. Вакви и слични проекти нашиот град ќе добие, како во иднина, се разбира, за подобрување на условите за сите наши сограѓани. Во сите наши институции, односно установи, како на во урбаниот дел, така и во руралните средини, ние ги реализираме сите наши проекти. За мен овој ден е особено значаен, бидејќи официјално се става во употреба проектот за инсталирање на фотоволтаична централа за производство на електрична енергија со мојшност од 40 кВт-часа. Проектот беше најавен изминатата година и истиот е од капитално значење на Домот за стари лица Киро Крстески Платник. Од денешна перспектива, условите што ги затекнав при моето назначување за директор на установава беа тешки. Во најголема мера предизвикани од глобалната економска и енергетска криза, која не одмине и нас. Мотивиран од сето ова и во насока за подобрување на условите во домот, а со тоа и подобрување на квалитетот за живот на нашите штитеници, а со претходна сопфатна анализа на тековните состојби и економската оправданост, пристапив кон реализација на проектот за инсталирање на фотоволтаична централа. Проектот се состои од два дела. Првиот дел е составен од 100 фотонапонски пивити панели со мојшност од 40 кВт-часа за грејење и ладење, додека вториот е термалниот дел и е составен од 30 сончеви колектори за загревање на водата. Потоа, 3 бојлери по 1000 литри и топлинска инвертер пумпа, надополнета со резервар за топла вода со капацитет од 2500 литри. Проектот е со вкупна вредност од приближно 7 милиони денари и аплицирам преку Центарот за развој на Пелагонискиот регион, Министерство за локална самоуправа и Бирото за регионален развој како дел од регионалните проекти за развој во 2022 година. Фотоволтаичната централа генерира низа придобивки за домот, меѓу кои намалување на трошоците за грејење и ладење, намалување на трошоците за работа преку намалување на употребата за екстра лесно гориво и подобрување на личната хигиена на штедениците. Меѓутоа има и бенефит и за животната средина во ваквото постепено преминување кон незагадувачки систем за грејење и ладење преку користење на обновливи извори на енергија. Сакам да искористам приликата да им се заблагодарам на нашиот градоначалник господинот Борче Јовчевски, како и на председателот на Совет на град Прилеп, господинот Дејан Продановски,
за довербата и поддршката, која ми е дадоја во изминатиот период. Продолжуваме да работиме посветено и досега исклучиво во интерес на граѓаните на Република Македонија. На самиот крај, сакам да апелирам и до реалниот сектор, односно до сите обществено одговорни компании во земјата, кои се во можност да дадат својот придонес и заедно да ги подобриме квалитетот и животот на граѓаните од третата доба. Очекуваме околу 2 милиони денари на годишно ниво, тоа зависи од временските услови. Меѓутоа тој проект за 4 години некаде би се вратил, инвестицијата би се вратила. До сега има, од кога е поставен проектов, 12.000 киловат часа произведена електрична енергија. Од кога е поставен? Тоа е од 2 месеци, 3. Не сме тука за да извршиме една промоција на втори успешно реализиран проект со градоначалникот во Центарот за развој на Пелагонски Плански регион, заедно со градоначалникот на Община Прилеп го реализира. Поминато годишниот проект во кој се беа комплетно заменети креветите, како и целата внатрешна опрема во медицинскиот дом, денес сме тука да го представиме проектот кој ќе големо значење за старскиот дом. Како што кажа веќе директорот, поставени се 100 панели кои ќе за фотонапонски панели за производство на електрична енергија и 30 термални колектори кои ќе бидат од значење за намалување на трошоците на за работењето на старскиот дом. Исто така во моментот се работи на изведба на таложник за прочистителната станица со која од голема значење бидејќи ќе се заштити животната средина со отпадните води, како и трошоците за одржување на прочистителната станица. Се надеваме дека до крајот на летото, почетокот на есента, ќе биде проектот и тој реализиран и ќе имаме промоција и за него. Експлоатацијата на сонцето, односно претворањето на сонцето во струја, за установите од ваков карактер, од државен карактер, 6 киловати, 5 киловати, така натаму, има се проблеми во јавно предпријатие, водовод и канализација, така натаму. Сега практично станува збор за менување на законските околности, односно законските рамки на ова поле. Што би презеле сега како одно пратеник во парламентот за ова проблематика? Од причини што потекнуваме сега и станав пратеник од позицијата председател на Совет, сигурно дека ќе побараме како пратеници од Прилеп измена на овој закон, во смисла да се симне рамката, односно да се прошири на јавните предпријатија кои што се под надлежност на локалната самоуправа, за да можат и тие за собствени потреби да произведуваат и да користат обновливи извори на енергија.